Поздрав до вас, почитувани гледачи, уште едно издание на емисијата од областа на текстил од конец на телевизија Стар. Овој пат ова е јунското издание. Веќе, како што и најавивме во претходното издание на конец, нашата екипа веќе излегува од студио и ги елаборираме проблемите онаму каде што е најпотребно, а тоа е на местото каде што се создава текстилниот производ. Денеска во оваа емисија зборуваме за така нареченото дуално образование, односно колку се тоа блиски релациите и колку е потребата од блиски релации помеѓу производството, односно бизнис секторот и образованието. Колкото на образованието му, односно на бизнис секторот му е потребен стручен кадар, колку е таа смена на генерации неопходна, односно колку е потребна. За ова и за повеќе други важни сегменти од областа на конекцијата помеѓу бизнис секторот и образованието разговараме со релевантни имиња. Пред се, познатиот бизнисмен од Штип, господинот Венцо Филипов, потем и од познатите, односно експонентите на средното образование и високото образование во градот, односно текстилното училиште и универзитетот Гоце Делчев. Но многу да не должиме. Одиме поред. Разговараме со бизнисменот Венцо Филипов, кој што е еден од иницијаторите за потесна конекција, за потесни врски помеѓу бизнис секторот и образованието. Што тој има да каже? Вообичаено, најбитно во една држава е образованието, кое во изминатите 20 на година, од година на година, оди се повеќе и повеќе надолу и надолу. Овој дуален систем не е од сега. Тој екзистира преку 30 години во западните земји, а во Бугарија јас познавам неколку компании кои екзистира веќе 10 години и кои веќе дава резултати. Тоа е релација на поврзување на стопанството со образованието, кое за жал кај нас таа карика е прекината многу оддамна. Оно што треба ние да направиме денес, под најхитно, да се обидеме ние кои што го водиме бизнисот и тие кои што го водат образованието, да таа карика која е скината да поставиме или нова, или народно кажано да ја швајцуваме и веќе еднаш крајно да почнеме полека да се качуваме од амбисот во кој што сега се наоѓаме. Бидејќи сум член на кластерот, многу пати за ова имам дискутирано со моите колеги и очигледно дека најголем проблем за оваа ситуација во која што се наоѓаме ние се пред се моите колеги, па и јас, бидејќи не сум успел да ги убедам во тоа што го зборувам. И од друга, бидејќи ако ние вршиме притисок врз општеството, треба да дојдат до промени на таа зачмајност на луѓето кои што треба да го дадат образованието. Во бизнисот постојат 3 позиции. Тоа е знаење, технологија и третото е плата. Првите 2 работи ги обезбедува општеството, а третата треба да го обезбеди бизнис секторот, односно ние. За жал, кај нас се е испомешано. Платите се ниски, дури мораше новата влада да донесе закон за минимална плата, за кој што јас имам друго мислење, друго размислување и друг начин за таа минимална плата, заради тоа што и минималната плата е сосема ниска и не знам како тие луѓе со таква плата може да живеат. Вообичаено, кога коментираме околу платата, треба да ја гледаме од 2 аспекта. Ако ја гледаме од аспект на социјала, јас стварно се чудам како со 12.500 луѓето може да преживеат. Ако ја гледаме од аспект на економија, тогаш да го видиме најдобриот економист во Македонија, кој што ќе успее да го подигне нивото на платите. Како што кажав пред малку, овие 2 работи кои што треба да ги обезбеди државата, знаењето и технологијата, треба под најхитно да се зафати со реформите кои што ги најавува. Например, ако дискутираме за Штип, Штип е текстилен град.
Во него екзистираат 80 конфекции и некаде 80 фирми, текстилни фирми и некаде околу 7 до 8 илјади вработени. Со изумирањето на оваа индустријска гранка умира и овој град, затоа што некаде околу 70% од индустријата отпаѓа на текстилот. Во градот има 4 или 5 високо, средно образовни центри. Пред некој ден имаше информации на вашите телевизии, на локалните телевизии, па сега дури на републичките телевизии, дека најголем процент се младите осмоделенци се запишуваат во гимназија. Тоа кажува дека ние, ако продолжиме со ова темпо, ние ќе немаме иднина, заради тоа што гимназијата вообичаено, тој што ќе оди гимназија, понатаму треба да оди да студира или на природни, или на обштествени науки. Значи, гимназијата не е занает, од кој што ќе може да екзистира. Во минатото дојдовме до еден момент каде со една политика, каде во образованието имаше изјава дека 98% од младата популација е на факултет. Тоа се поставува прашање пониските работи останат да бидат од 2%. Често пати ја на шега кажувам, кој ќе биде овчар? Оти државата може да живее од земјоделски производи, од сточарство, од текстил, од машинство, рударство и така натаму. Ако сите бидат високо образовни кадри, тогаш кој ќе биде работник во државата? Секојаш гледам оптимистички и мислам дека никогаш не е касно да ставиме пепел на минатото и да почнеме од денес да мислиме на иднината, за да најдеме начин како да го смениме мислењето на младите луѓе кои излазот на нивната иднина ја барат со излез надвор од државата. За жал, до денес државата ништо не направила за да ги спречи тие луѓе да излегат од државата, за да им објасни реалната состојба каква е таму и да се потруди да ја подобри сегашната ситуација во државата. Ај сега да се вратиме на вашето прашање за дуален систем. Како јас го гледам дуалниот систем, како го сваќам и како сум го гледал во држави кои што тој екзистира. Мојот почеток беше во средното текстилно училиште, во далечните 76 година кога заврши факултет. Во тој период во текстилното училиште имаше околу 1350 ученика. Само во прва година имаше 400. Значи, текстилното училиште беше расадник на средно стручно образование и тие деца голем процент одеа во трите големи гиганти некогашни во градот, Македонка, Стиви и Политекс. Децата во тој период одеа по 2 дена на пракса и то директно беа инволвирани во производствените капацитети, така да подобрите деца кои навлегуваа во технологијата во таа институција кај што работеа, самите шефови на погон, гледајќи ги тие подобри, тие гледаа да ги запуснат кај нив и така се обезбедуваше нов подмладен кадар за комбинациите кои што екзистираат. Значи ли ова ревитализација на нешто што е веќе испробан рецепт пред повеќе децени? Па мислам да, една Германија мислам е стабилна држава на системот на практиканство. Тоа значи дека учениците, учејки во разни стручни образовни центри, дали е тоа машински, текстилни, тие одат на пракса во соодветните компании и тоа по 2 дена. Во Скандинавија, бидејќи имам и таму разговарано, кога сум ме посетил, как се одвива работите. Например,
да го вземем Штип, да е дислоциран в Шведска или в Норвежка. Най-голем процент от осмолетците, от осмолетките, децата одат во текстилното училище, кое е делно финансирано од државата и од компаниите. Децата одат на пракса, за кои ще добиваат некоја символична стимулативна дневница. Со текот на времето, значи ако тој период е 4 години како што е кај нас, тие добиваат се повеќе и практични знања и теоретски знања. На крајот на завршувањето на школата, децата одлучуваат тие што се подобри, одат на факултет, кои што одредени компании ги стипендираат и после како високо образован кадар повторно се враќаат. Денес кај нас, за жал, е сосема обратно. Ние, колку што имаме информации, во текстилното училиште имаме околу 40 ученика и толку професори. На град кој што има 8000 вработени, 40 ученика е капка во море за иднината на овие текстилни компании. Што е абсурдот? Ние сме текстилен град, имаме 80 конфекции, 7000 вработени, а интересот практично 0,16 пријавени овој уписен рок во текстилното училиште. Каде е проблемот? Каде е кваката? Каде е чекор? Па како што кажав, проблемот е пред се кај нас, моите колеги, и јас, како што ви кажав на стартот. Значи, ние не вршиме притисок, затоа што тие средни стручни училишта или образованието ради нас, ако сме ние членки на ова општество или сме реален сектор, како што го кажуваат вообичаено, ние треба, бидејќи после 5-10 години треба да предпоставуваме што ќе се случи ако нема прилив на кадар. Треба да вршиме притисок врз државните органи, врз образованието. Треба државата да има планирање. Не може со минатите политики, сите на факултет, да имаме 78% обшествени науки, а 22% природни науки. А во суштина природните науки, во кои спаѓа и текстилот, треба да го полнат буџетот. Треба да создават производ кој што ќе се продава, треба да биде тој производ квалитетен, со повисока акумулативна вредност, кој ќе донесува повеќе приливи во државата и од кој што државата ќе екзистира. Не може да кажеме, не знам колку правници ние имаме у државата, и тој треба да заварува, некој да заварува. Тој ќе му биде дали електроната е држал вака или е држала онака и ќе му пишува закон. Мислам, под најхитно тоа треба да го смениме. За жал веќе 2 години ги изгубивме. Вие сте едната страна во наводници виновници. Втората страна која е? Менеджментот на образовните институции, ресорните министерства, која е? Па, министерствата, значи, еве као самостојност на високото образование, као да бидат самостојни, као досега колку се били самостојни, тоа е друга работа и друго прашање која. Меѓутоа, министерството треба да дава задачи на институциите кои што треба да имат високо образование и средно образование. Конкретно за високото образование, значи треба да добие задачи за потребите на општеството, каков кадар треба да става. Тоа, например, ако во Штип слушам дека има околу 35 студенти, друго е прашање каков е квалитетот на тие студенти што излегуваат. Деканот треба да добие задача колку студенти треба да ги оспособи кои што ќе бидат утре потенцијал на развојот на текстилната индустрија во Штип. Односно, ректорот треба да му даде задача на деканот. Не, па толку се запишали. Подхитно треба ректорот со градскиот татко да направи еден состанок со овие 70 до 80 компании и да мисли за иднината на нашето општество и на нашиот град. Ако тоа не се случи, ако еве сме имали 35 студенти, а до година имаме 20,
Што ќе правиме ние? Кои ќе бидат инженери? Значи, Што е со средното образование? Средното образование е исто така. Тука треба градоначалникот да мисли на тоа. Бидејќи колку што имаме информации, тој ги поставува директор. Да, тие се под ингеренција на локалната. Значи, тој од нив треба да бара задачи. Ако некој мене ме поставил да бидам управител на оваа фирма, јас треба да дам задачи, треба да наоѓам партнери, треба квалитетно тоа да го изработам и треба да донесам пари од кои што ќе дадам плата на вработените, дел Значи, во прашање менеджирањето. менеджирањето, така е, способноста на менеджирањето. Има ли некои основни правци како тоа да се... Па ја имам многу одамна зборувам, тоа се прави со стимулација и дестимулација. Прво треба да се каже дека на нас ќе биде обртно, 70% ќе бидат природни науки, 30% ќе бидат општествени науки. Со квоти. На правен факултет не ни требаат правници, 40 студенти. На технолошки факултет 150 студенти. Следното прашање како тоа да се обезвреди. Демократски е или, како да кажем, уставно е секој кај сака да студира. Сакаш да биеш 41-иот правник? 10.000 евра ќе платиш. Со тоа се обезбедува знаење? Не. Затоа што тоа не се... Не, со тоа не се обезбедува знаење. Со тоа се обезбедува немам каде, па ќе се запишем на правен факултет. Сега, стимулацијата е стипендии. Сакаш да студираш технолошки факултет, 10.000 евра кои ќе студират технолошки текстил. Дали се подготвени бизнисмените од текстилниот сектор да стипендираат кадри кои што ќе им бидат во полза во секој случај? Па они ако мислат на иднината, треба да бидат подготвени. Ако не си подготвени, тогаш државата треба да најде начин како да ги подготви. Значи државата тогаш да најде начин стимулација. Да кажеме, еве, државата донесе закон, кој ќе дава стипендии, така натаму ќе биде ослободен од одредени давачки и така натаму. Значи нешто треба да направиме спој, синтеза помеѓу државата и тие кои работат за државата. Условно кажано, кој прв треба да повлече нога? Прв треба да повлече нога бизнис секторот, затоа што државата е успиена, барем да сега била успиена, и да почне она со стимулација. Јас, тргнувајќи од менеджер на компании, на две компании, сум спремен да дадам 2 стипендии. Едната за високо образование, другата за средно образование. Меѓутоа, кој ќе ги дадам стипендиите, нормално дека треба да проверам на тој што ќе му ги дадам стипендиите, колку ќе има општа култура. После тоа сум спремен, што е и во дуалното образование, еден од главните сегменти, тие ученици, односно студенти, да бидат под патронажа на нашите компании. Значи да дојдат на пракса, да добијат практично знаење и во периодот додека тие се оспособуваат во средното или на високото образование, да имаат веќе некое и додатно знаење кои што не го добиле во институциите во кои што тоа го правиле. Ако ние имаме 80 компании во градот, и ако сите се спремни да дадат по 2 стипендии, тогаш ние ќе имаме 160 ученика. Која висина е оптимална за тие? Ова ви кажувам од практични. Значи, у Скандинавија, нормално таму платите се многу поголеми визави нас. Прва година би била меѓу 2 и 2,5 илјади, втора година да биде по 500 денари нагоре, за студентите да биде 3.000 и тоа да оди нагоре, како тој ќе се развива. Да има, да кажеме, дека мора да покаже резултати. Не можеш да му даваш пари, он да оди по кафичи да седи и утре да дојде да спие на час. Мислам, треба да се наоѓат мерки како тоа треба да го направиме ние. Односно, по мене, треба ние да дебатираме за самите нас. Ако не дебатираме за самите нас, ние ќе умреме. Добро, по дебатата, кога конкретни чекови? По краток период, по долг период, кога? Првично,
Мое мислење е дека ние денес во овој момент треба под ингеренција на државата донесува закони, меѓутоа со тоа само као еве јас дадов некои пари, ама тие до сега отидат на сосем друг правец. Значи идејата ми е била заради тоа што такви ова не сум го ја измислил, него некаде сум го гледал па го проширувам. Например, Штип му фалат у секој момент 1000 работници. Треба да има центар обучен, у каде заводот ќе ги праќа у тој обучен центар. Мене ми треба работник за таа и таа операција, се јавам у центарот за 4 месеци да го научи за основните работи. Кај што ви е потребна продуктивна зголемена брзина, односно квалитет, и со тоа ќе се зголеми продуктивност. Да не циркулираат овие минимални плати или, да кажеме, од 12 до 15 илјади денари. Зошто е тоа така? Од 2003 година, кога се распадна Астиво, една шивачка правеше 12 кошули, денес прави 6. Како можеме ние со 6 кошули да покриеме се, па и да дадеме на општеството? Значи, ние мораме да доеме на продуктивност од 12 кошули. Тоа ќе има 2 кошули за шивачката, 2 кошули за државата и 2 кошули за компанијата, која што треба да мисли на развој на иднина на компанијата, да купува нови технологии, нови знаења и така натаму, да одите на сајмови, да ги прати новитетите ако сака да обстане. За жал денес нашата продукција, зборна за текстилот, е сведена на најниско ниво. Многу малку компании прават готов производ. Не го прават тоа затоа што тоа е многу скап производ, треба да има многу знаење и е многу тежок. Денес и целокупниот капитал што е стекнат по мојне е со лон работата кој што некои од собствениците ги давале парите со поголеми плати на работниците, некои ги давале со помали плати на работниците, така се стекнува некоја акумулација. За мене денес не е сватливо, сега почнува као стимулација, барам магацинер, давам плата 20.000 денари. Прашањето кај сме ние биле 38 години да создадеме нови магацинери. Оти ако мене ми треба магацинер, тогаш јас ќе дадам 22, вие ќе дадете 24, а на крајот пак ќе немаме магацинер кој што у моментот можеби неговата активност и неговата работење кој што 15. Значи не фалат магацинери, не фалат шивачки, не фалат луѓе кои се во стопанството. Спомнатите идеи од страна на бизнис секторот, кои што се како еден вид решение на проблемот за обезбедување на квалитетни и пред се образовани кадри, доаѓаат како условно кажано позитивна фрлена ракавица за образованието во Штип, особено за Средното текстилно училиште Димитар Мирашчиев и за Универзитетот Гоце Делчев. Кој е коментарот на менаџерскиот тим на овие две образовни институции? Ке слушнеме во продолжение на емисијата Конец. Ракавицата која е фрлена од бизнис секторот, односно од компаниите, од работодавачите, ние ќе прифатиме со две раце, бидејќи ние фрливме ракавицата веќе пред година и пол, кога имавме средби со текстилниот кластер. Кога станува збор за дуалното образование, пред да почнеме нешто општо да кажеме нели за дуалното образование. Самиот збор дуално образование подразбира образование на две места, во компанија и во училиште, 2 дена во училиште, 3 дена во компанија. Со тоа што 50% од часовите предвидени според наставните планови и програми се реализираат во компанија, зборуваме за 4 годишното дуално, за 3 годишното 45% од часовите предвидени се реализираат во компанија. Сега дел од тие часови може да се реализираат и во училишна работилница, еве како што оваа нашата, гледате дека имаме таква работилница. Кубуриме со простор, меѓутоа се држиме некако, правиме напори да екзистираме. Дуалното образование датира одамна, уште од 60-тите години од Германија и е двигател на средното стручно образование. Типичен пример за тоа е, еве сега завршува генерацијата, мислам, во Михајло Пупин, договор помеѓу Михајло Пупин, средното стручно училиште, државата и ЕВАН. Проектот се вика 20 плюс 20 плюс 20, тоа што значи 20 ученика 2020 година завршуваат образование, 20.000 денари почетна плата.
Мислам дека ако со нашите училиште направиме еден таков проект, не мора да биде 20, нека биде 15 плюс 15 плюс 15, дека ќе успееме да го вратиме сјајот на училиштето, дека ќе успееме да ги вратиме учениците во училиштето. На штипската јавност е добро позната ситуацијата со текстилното училиште последните 10 години, дека училиштето дадено, просторот е даден на користење, ние фактички сме кираџи во сопствената зграда, користиме еден спрат, меѓутоа и во тие услови се снаоѓаме и работиме. Сега, за да успее сето ова со дуалното образование, ракавицата ако е фрлена од работодавците, ние ќе фрлиме 2 ракавици. Спремни сме на соработка, на комуникација, меѓутоа за да успее сето тоа, значи треба трите страни да се состанат и да договорат. А трите страни се училиштето, компаниите и МОН, односно државата. На крајот, резултатот од заокружувањето на дуалниот образовен процес е еден циклус, треба да биде сите три страни да ги задоволат своите интереси. Така, се спомна Центар за стручна наобразба, односно стручна едукација, кој што во секој момент би било од потреба на бизнис секторот. Што мислите за тоа? Па ние го имаме веќе тоа. Ние уште минатата година од моето назначување веднаш ја верифициравме установата, односно прво верифициравме програма за шивач на текстилни материјали, која ни е одобрена од Министерството за образование и наука и ЦОВ, Центарот за образование на возрастни. Веднаш ја верифициравме и установата и една група на такви луѓе поминавме во соработка со Агенцијата за вработување. Морам да напоменам дека интересот беше мал, од повеќе од над 300 повикани невработени, само 14 прифатија да одат на таа обука. При тоа беа платени по 9000 денари за таа 3-месечна обука, која се одвиваше 2 месеца во училиштето, теорија и пракса и комплетно 1 месец пракса во компанија, со тоа што завршените курсисти, работодавците има оние што се најдобри, нели, има задача 50% од нив да ги вработат и за почеток да им ја даваат минимално загарантираната плата од 12.000 денари. Тоа продолжува понатаму или? Па секако, ако заводот ни даде група која што е заинтересирана, ако има над 10 заинтересирани кандидати, ние од септември сме веќе спремни да почнеме со нова група за обука на кандидати. Се спомнаа стипендии. Доволно е таа стимулативна мерка или не? Па како за почеток е доволно. Мислам 2000 денари за месечно за еден ученик не е можеби многу, меѓутоа за задоволување на основните потреби на учениците секојдневно што ги имаат на пат од училиште, од дома до училиште и назад. И мислам дека не е тоа некоја голема сума за работодавците. Јас со дел од работодавците веќе зборував и имам најави за околу 10 стипендии од компаниите, кој по една, кој по две, кој по три. Во преговори сме и со општината, со градоначалникот да зборуваме дали можно е сега или со ребаланс на буџетот и општината да одвои некои средства. Така да се надевам дека оваа година половично ќе успее тоа. За наредната се надевам дека интересот ќе биде поголем и кај работодавачите и кај општината. Ја имаме соработката со градоначалникот, се надевам дека ќе ни пружи рака, ќе ни помогне во сето тоа и следната година да ја почнеме со поголеми стипендии и со повеќе стипендии. Во јавноста е повеќе отворено прашањето за дуално образование и тоа се однесува генерално на средното образование и тоа е добро што се отвораат тие теми. Добро е што Министерството конечно почнува да размислува за посериозни чекори за поврзување на она што всушност треба да представува теорија и пракса. Добро е што бизнис заедницата се вклучува и патот е тој. Патот е како да се вмрежат сите одговорни институции, Министерството, бизнис заедницата, универзитетот, средното образование, тука не треба да заборави локалната самоуправа, бидејќи тие училишта, тие универзитети функционираат во некаков контекст, локален, глобален. Така да патот е тој. Сега прашањето е оперативно, методолошки, како тоа ќе се изведе. Мене ако ме прашувате лично, не го знам концептот на ова што го замислува Министерството, но сум ги видел и ги знам концептите како функционира тој концепт во некои земји на светот. Тоа е најдобро кога ќе се вмрежат одговорностите, значи ако се направи концепт на средно дуално образование, тоа значи дека во истото училиште одговорноста не е помала на бизнис секторот во носење на одлуки, на државата, на директорот и на локалната самоуправа. Значи тоа е долгорочно патот на кој што работат земјите од Западна Европа. Универзитетот тука го има важното место ако центарот за кариера.
Во Франција центрите за кариера се поврзани со средното и високото образование. Тој центар за кариера, веќе тие се истите млади луѓе, што сега се втора година средно, за 2 години ќе бидат на факултет и ви живеат во еден регион, во еден контекст кој што генерално се познаваат со индустријата, со бизнис заедницата, со спортот, со културата. И сега тука е начинот како ќе се најде тој центар за кариера, ќе се вмрежи во сите овие потреби кои што ќе ги има бизнис заедницата, општеството, општествената одговорност на институцијата, младите луѓе како ќе студираат, ќе учат средно и ќе заработуваат. Суштината со една реченица е како сите, бизнис заедницата, универзитетот, средното образование, државата ќе го најдат интересот. И никој да не биде задоволен и помалку да се чувствува вреден од системот кој што ќе се креира заедно. Тоа е патот за она што всушност треба да представува трансформација на системот на техничко образование, генерално бидејќи тој е директно поврзан со индустријата. Но тука не треба да се заборави, да речеме, прехрамбената индустрија. Ако Штип 70% од индустријата е текстилната индустрија, вие морате да го направите најдоброто текстилно училиште во светот во Штип. Бизнисот, државата, универзитетот, градот. Ако имате прехрамбена индустрија, ако имате 2 врвни винари, вие морате да го направите истиот технолошки процес на тие винари во средното техничко училиште кај што ќе учат технолозите. Ако имате средно медицинско училиште и болница, вие морате да ги имате најдобрите услови на кои што сака да се лечи еден граѓанин, еден пациент, едно дете. Тоа е трансформацијата, не е трансформацијата во некакви кратки потези кои што ќе решат еден дел од системот, меѓутоа 5 други проблеми нема да бидат решени. Така да тука се бара едно сериозно решение во кое што сите заедно ќе донесат многу посериозни одлуки и многу подинамични чекори во трансформацијата на образовниот систем. Генерално е добро што се отвораат и се заинтересирани бизнис заедницата, државата, универзитетот треба да го има клучното значење во регионот, бидејќи истражувањата, целата подлога на она што треба да тргнува оваа институција. А дали Центарот за кариера би бил средишен фокус на сите овие, поради тоа што имаше и иницијативи за како доделување стипендии, како еден вид инспиративна основа за анимирање на учениците и студентите да влезат во текстилниот сектор. Тоа е добра работа, но сега тука треба да се процени што значи вие да дадете стипендија 2500 денари. Во овој момент, во овој контекст на еден млад човек од 19 години кој што може да заработува 60 или 70.000 денари на 500 км од тука. Значи тука е прашањето дали младите луѓе кои што ќе ги вклучуваме ќе веруваат дека тука каде што остануваат придонесуваат за самите себе и за средината и за компанијата во која што работат. Тоа е филозофијата на земјите кои што се успешни, го поврзуваат стопанството, образованието и политиката. Значи некоја примамлива сума би требало сега, мислам, онака на првично сватено. Па сега што е примамлива сума е многу релативна тема. Тука треба да се процени интересот на младите луѓе, нивната визија за средината каде што сакат да учат, да студираат, да остануваат, да работат, нивните интереси, нивните мотиви, нивната мотивација. Значи тука има повеќе аспекти на кои што треба да се социолошки треба да се пристапи. Зошто луѓето не сакаат да работат како угостители, да речеме? Додека се млади, додека студираат, да бидат, да речеме, келнери, да бидат добри угостители. Зошто тоа не го прават тука, го прават во некоја друга земја? Зошто тие што имат земјоделски парцели, интереси во Струмица, како млади не остануваат во Струмица, ама одат во Италија да работат земјоделски истата работа која што има тука, а има тука и хектари. Значи тоа е еден од начините беше оваа мотивација со стипендиите. Тоа е добар концепт, но треба да ги прашаме младите. Знаете, ние се разговараме и тоа никој не ги прашува младите. Кај се наоѓаат тие, од што ќе бидат тие задоволни, остануваат, не остануваат, зошто сакаат да заминуваат. Значи тука треба се разговарат динамично секој ден и тука мора да се носат сериозни одлуки краткорочно и да се постават структурите, столбовите на системот долгорочно. За концептот дуално образование, за конец зборува и ресорниот министер Арбен Адеми. Од 2017 ние сме почнале со реализација на концептот на дуално образование. Само во едно училиште, во Михајло Пупин, во Скопје. Во 2018 сме започнале и во други училишта и во други градови, Кавадарци и Охрид, со представници од Македонско-германската стопанска комора. И имаме речиси 200 ученици во оваа школска година 2018-2019. Во наредната школска година
2019-2020. Уште повеќе ќе се прошириме на уште повеќе градови, каде што ќе имаме околу 300 ученици. Така што ова е близок контакт и релација со представниците од бизнис заедницата, каде што компаниите имат за обврска да ги покријат трошоците за транспорт, за дневница за учениците кои ќе бидат вклучени во работата на компанијата, за топол оброк и на крај да им нудат работа на тие што ќе успешно ќе го заокружат и формализират образовниот процес. Различни мислења и ставови, но со единствена цел – текстилот да биде во што е можно поблиска врска со образованието. Се изнесоа и грст предлози како тоа да се реализира. Меѓутоа, единствена оценката дека време е за практични нешта, време е за резултати и ефектива, нешто што текстилниот кластер одамна го заговара. Почитувани, во изминативе 37 минути бевте со јунското издание на Конец на телевизија Стар во соработка со текстилниот кластер и USA. Се гледаме за 30 на дена, кон крајот на јули, со нова, но не помалку интересна тема. Секое добро со програмата на телевизија Стар.